Ѓурѓовденските обичаи се гајат и негуваат со векови и во Струмица. Со цел младите одблиску да се запознаат со вековните традиции, Здружението Струма и годинава на начин со кој се одбележува Ѓурѓовден, манифестира дел од традициите и обичаите поврзани со овој христијански празник. Православните на овој ден ги китат своите куќи со гранки од врби, но и бојадисуваат јајца. Семејниот ручек со јагнешко го заокружува пладнето на овој ден. Најпрво се излегува на зеленило, се кине од тревата, од веќе разлистената вегетација, се лепаат момите со лепешки, верувајќи дека ќе имаат среќа во љубовта, се лулаат на одредени, определени или прво одредени дрвја кои се карактеризираат со плодност и со јакост, значи некогаш се оди на дрен, на орев, се заврзуваат лулашките и тука се лулаат младите. Тоа се народни верувања дека со тоа ќе имаат среќа во наредната година. Домаќините Лазарови од Струмица веќе 13-та година широм ги отвараат вратите од својот дом за овој празник и се горди за соработката со Здружението, кое има за цел продолжување на традицијата на Ѓурѓовден. Како секоја година, и оваа година Ѓурѓовден го славиме, Здружението Струма. Се добродојдени во нашиот дом и ние сме многу среќни. Секоја година уште посреќни и така ќе остане традиционално додека сме живи. Ѓурѓовден се смета за најголем пролетен празник што го празнува не само христијанското, туку и целото население во Македонија, што од друга страна значи дека во неговата основа е празнувањето на природата, на разбудувањето на вегетацијата и на животот воопшто.